Бобен Георгиев продолжува со пријатните фудбалски возбудувања. Дисциплината во игра, креативноста и мирисот за постигнување на гол, како и беспрекорното извршување на поставените задачи од неговите тренери, го катапултираа Бобен Георгиев во играч кој би го посекал секој клуб. Деновиве Бобан се укотви во Бања Лука, каде што подпише едногодишен договор со тимот на Борац, со можда за продолжување на уште една година. Во синоќашниот разговор Бобен Георгиев посочи дека одличен пример во Бања Лука и од раководството на клубот, како и од со играчите, и дека едноставно е воодушевен од одличната атмосфера во овој клуб кој настапува во Суперлигата на Босна и Херцеговина и, како што вели, клуб кој гаи шампионски амбиции. Јас сум единствениот македонец во клубот кој го тренира Владо Јагодич и со сите сили сме насочени кон дерби над преворот со Сараево кој ќе се одигра на 12 септември. Тој ќе биде над преворот седмото првенствено коло, а засега мојот тим Борац е начело на табелата, вели Бобан за најновите активности во Бања Лука. Скромноста на неговото поведение, на дополните со одличите на паѓачки перформанси и голгетерскиот инстинкт се карактеристика на Бобен Георгиев во досегашната успешна кариера во Металург, Брегалница, Силекс и Радник од Сурдалица, за да еве продолжи во тимот на Борац од Бања Лука. Па да му посакаме пред се здравје и успешна кариера во панатамошниот период.